Во средината на минатата година беше представена посебната изведба CVO Road Glide, а како аргумент за 2024-та доаѓа неговата уште подотерана ST верзија. Сега од моторот се цедат 128 коњски сили и 193 њутон метри. Тоа е за 23 коњи и 24 њутон метри повеќе од веќе понуденото, а добиени се со зголемување на вртежите на моторот. Вака стопмениот агрегат е со највисок стандарден вртежен момент во Харли Девисон и ја носи ознаката High Output. Новиот топ модел не е само визуелно базиран на тркачките машини. CVO Road Glide ST ги има дополнителните поставки Race и Race Plus за динамично возење. Посебна карактеристика покрај црвените акценти на црниот мотор и графиката Screaming Eagle, која се протега од резервоарот до облогата, се елементите направени од видливи јаглеродни влакна кои го прават секој примерок уникатен. Елементите на суспензијата Showa се целосно прилагодливи, а аудио системот испорачува 500 вати. Пред јавачот е и целосно дигитален кокпит со 12,3 инчен екран на допир во боја, што е ново за оваа моделска година. Вистинските вљубеници во марката секогаш ќе ги оправдаат дури и минималните дотерувања, за да најдат аргумент да избројат 47.000 евра за посебното издание.